Бидејќи имаме доста актуелни настани периодов, ова утро имаме и втор гостин, неколку дена пред почетокот на теквешкиот Гроздобер, манифестација која е традиционална и препознатлива за овој регион. Во студиото на К1 го имаме градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Александар Панов. Добро утро, добре ни дојдовте. Добро утро и на вас, добро утро и на сите ваши гледачи. Так. Најнапред, привршуваат ли активностите припремите за теквешкиот Гроздобер? Па од пред 2 години целата организација предаваме во рацете на професионални луѓе кои што имаат големо искуство во припремање на вакви настани, така што нам на некој начин ни се грижите помали. Единствено ни остануваат грижите тоа да собереме доволно финансии, да имаме доволно донатори, да ги платиме групите пред да дојдат во Кавадарци и со тоа да бидеме спремни. Мислам дека според она што е со моја лична комуникација до фронтменот на екипата кој што ги води сите припреми, мислам дека се е во потполна контрола и како и секогаш единствена една забелешка или еден страф кој што не бдее секоја година, а тоа е дали ќе заврни или нема да заврни. Так. Оваа стопанска културна манифестација има за цел да го промовира пијалокот со кој се насладувал и богот Дионис. Колку винари ќе бидат учесници годинава? Па мислам дека традиционално на прво место секогаш е винаријата Тиквеш, која што е последните 2-3 години во делот на винариите еден од најголемите донатори. Потоа секако е тука винаријата Стоби и нив двете ги сметаме како најголеми донатори и подржувачи на оваа манифестација. Секако тука се и многу други винари кои што слободно по нивна проценка доаѓаат, имаат закупено штандови, имаат некој линк со оние кои што држат угостителски објекти и нели комбинацијата помеѓу продуктите на угостителските објекти, а тоа е скарата и виното, се добра комбинација тие заедно да настапат и со тоа да си го промовираат своето вино, новата берба, можеби новите производи. А секако нели кавадарчани и цела Македонија кој што се надевам дека ќе биде во Кавадарци 2, 3 и 4 ќе имат можност да пробаат и нови вкусови, а со тоа нели да бидат и да доживеат и уште еден убав викенд од нивниот живот. Так. 3 дена трае манифестацијата, можеме ли да кажеме еве што е предвидено за секој тие денови? Па ние манифестацијата на некој начин символично ја почнавме уште пред една недела, кога имавме почеток на ликовната колонија и со тоа фактички означивме и собравме едно 70 креативци од цела Европа. Морам да признам дека бев лично изненаден за присуството на повеќе од 10-15 земји на ликовната колонија и нешто над 70 од 75 околу бројка која што досега е рекордна на учесници кои што отвореа на тема грозје, вино, Кавадарци и љубовта која што Кавадарци ја дава. Потоа продолживме со џез концертот кој што е дел од затварањето на ликовната колонија и беше финансиран од страна на Министерството за култура. Во текот на вчерашниот ден имавме и аукција на слики од таа ликовна колонија, што уште еднаш, по не знам колку пати се одолживме во делот на финансирањето, односно помошта на страданите и оние кои што страдаа од елементарната непогода во Скопје. Во текот на утрешниот ден продолжуваме исто така со културните настани. Имаме настап на ансамблот Никола Бадев, одбележување на 40 годишнина од смртта на Никола Бадев. И нели главните денови се петок, сабота и недела, а тоа е нели првата ден настап на риблја чорба и на мислам дека беше од Битола Фолтин, групата Фолтин. Главната вечер ни е резервирана за парни ваљак и исто така македонска група како еден вид предгрупа на парни ваљак и последната вечер, односно недела, која што ја наменивме за младите, во која што ќе биде групата Бангладекс, односно тоа се диџеи од Атина и трибјут на групата Coldplay, што мислам дека е вака во начело, ако сабота ја наменивме за цела публика, па дури и за она повозрасната, недела исклучива за младите и очекувам големо присуство. Секако неодмилив белег на нашата манифестација е и карневалот.
Карневалот ќе биде непосредно пред отпочнување на групите, односно на парни ваљак. И оваа година приметивме од лани дека бевме малку слаби во делот на карневалските групи, така што имавме во текот на изминатиот месец-два еден стимуланс, односно награда за најдобрата маска. Имаме веќе над 10 пријавени маски од кавадарци. Првата награда е 1500 евра, втората 1000 и третата е 500 евра. Меѓутоа следува одредени финанси и за учество, така да сите оние кои што се пријавија ќе добијат барем одреден надомест на трошоците кои што ќе ги... Од кои земји има пријавено? Па маските се само, колку што знам, само од кавадарци. Така. Меѓутоа имаме традиционални маски кои што ни доаѓаат од Туи. Мислам дека Макарска е веќе во кавадарци. Најавија порано пристигнување. Секоја година имаме маски од Лесковац, имаме од нашите најголеми карневалски градови Прилеп и Струмица. Очекувам нешто дополнително од Србија, од градот Плевен, мислам дека мечкарите идат секоја година, од Едеса, од Воден од Грција. Така што тоа е во начело колку што го знам. Меѓутоа имаме покани и на уште други градови, најчесто тоа се од Србија. Доколку дојдат ќе бидат добродојдени, мислам дека оваа година ќе имаме рекорден број на поставки, меѓутоа и квалитетни поставки, не само квантитет, туку и квалитет. Неодмиливо еве да спомнам и тоа дека во недела го имаме најубавиот дел од Гроздоберот, тоа е детскиот карневал. И тука морам да кажам дека ентузијазмот на професорките, на учителките, на директорите на основните училишта доаѓа до израз. Секоја година без некое посебно учество на локалната самоуправа тие изработуваат такви маски што навистина се за едно покрај нив се чувствувате многу благопријатно и би ве поканил еве не само вас туку и бидејќи обично грото на луѓето доаѓаат во сабота како главен настан, меѓутоа недела исто така убав ден за посета на кавадарци и оние кои што ќе дојдат во сабота, ви ги поканувам да останат и во недела да видат нешто што го немат видено. Так. Споменавте рушење на рекорди, кога сме веќе кај тоа, дали мислите дека оваа година ќе се руши рекордот по испиено вино? Па ние почнавме пред 2-3 години да правиме некои пресметки околу тоа колку вино се испило, колку мезе се изело и така натаму. Мислиме дека тоа е едно клише кое што се применува кај сите други градови и на некој начин се надпреварува во фалбата. Ние минатата година и оваа година не го броиме тоа. Едноставно сакаме на еден поедноставен начин да ги отвориме вратите на целиот град. Значи не е отворен само градот, отворени се и паркинзите во градот, отворени се домовите во градот, отворени се сите кафичи и ресторани. Градот буквално живее 100% во тие 3 дена и покрај тоа што кавадарци живее и во останатите денови. Тоа што може некој добронамерник да го примети тоа е дека во кавадарци и кога не е Гроздобер има доволно луѓе во градските улици, се движат, купуваат нешто што зборува за куповната моќ на самиот град. Така што она што е случај во другите градови каде што се надпреваруваат во пиење и во мезење, тоа нема да биде случај во кавадарци. Ние точно знаеме дека сите со добрата голтка ќе си поминат убаво. Дури се надеваме да не испијат премногу, затоа што може да се одрази врз нивното здравје. Меѓутоа, како и да е, ако се напијат многу вино, тоа може да биде добро за нивното здравје. Ако се прејадат многу, тогаш може да биде лошо за нивното здравје. Така што оставам бројките да си ги имаат луѓето во своите глави. Битно е како ќе си поминат во кавадарци. Бројните настани кои што се дел од оваа манифестација представуваат и линк помеѓу минатото и сегашноста. Дали чаршијата во Кавадарци некогаш и сега, представувајќи го минатото, потсетува и на тогашното одледување на вино? Па не спомнав и тоа дека во организација на музеј и галеријата Кавадарци имаме и таква манифестација во која што местото каде што ќе се и во минатото и во блиското минато и во далечното минато, па и во денешницата, а се надавам и во иднина, местото каде што се главните збиднувања на сите настани во Кавадарци, тоа е чаршијата, тоа е центарот на градот. И директорот на музеј и галеријата се потруди да направи една ретроспектива на тоа како Кавадарци или центарот на Кавадарци, односно чаршијата, изгледала некогаш, како изгледа сега, кои се активностите, кои се занаетите кои што се практикувале некогаш и сега, како се дочекувало
гроздоберот и големите настани, па и политичките настани некогаш и сега. И мислам дека тоа е добар репер за тоа луѓето кои што се повозрасни да се потсетат на некои сцени од нивното детство, тие што паметат, тие што не паметат да се исчудат на тоа како некогаш било Кавадарци, бидејќи Кавадарци е еден од ретките градови кои што во голем процент го има сменето својот лик после ослободувањето. Има една анегдота за Кавадарци кои што кога се почнало со уривање на сите стари објекти, сите стари згради и некој кој што бил љубеник во тоа реагирал во тогашното политичко раководство да не се прави тоа, да се остави некој белек, и одговорот на овој политичар бил па ние ќе изградиме и постаро тоа што било некогаш во Кавадарци. Така што Кавадарци има на што да се присетува затоа што нема многу од тоа што некогаш било Кавадарци. Так. А колку за локалната власт оваа манифестација значи нејзина промоција? Нешто за што јас си се лутев минатите години, до ден денес се уште не сум одлутен на винарниците, е тоа дека оваа манифестација ја организира локалната самоуправа да им биде добро или малце подобро на винарниците, да им биде подобро на колонијалните продавници, да им биде подобро на хотелите, да им биде подобро на кафичите. Наместо да биде обратно. Сите тие да бараат средба пред организирањето на ваквата, рековме истопанска, не само културна манифестација, да имаме поголем буџет, да тие учествуваат во буџетот и да донесеме големи звезди. Значи, ако едно Берово успеа да одвои, нормално таму е Зегин, меѓутоа успеа со помош на Зегин да доведе такви звезди, тогаш што останува збор за Кавадарци. Значи, не сакам да кажам дека се должи на шкртоста на некои. Меѓутоа, мислам дека се должи на недоволниот сенс на сите претходно што ги спомнав, да со помош на нивните финанси, заедно со локалната самоуправа, да донесеме нешто што навистина ќе одбележи годината и нема да биде само Кавадарци центар на Македонија, туку да биде центар на Балканот тие 3 дена. Кога вие ќе донесете во Охрид беше Продиджи. Так. Тогаш во Охрид се случуваше еден извореден настан во кој што целиот Балкан беше сконцентриран на Охрид, не само Македонија. Тоа ми беше идејата која што за жал не успеав да ја изменаџирам овие години и главно ова манифестација се сведува на трошок и на организација на локалната самоуправа. Меѓутоа, еве, јас секогаш сум со добра намера, упатувам апел, овој скромен учинок или удел на сите претходно споменати во наредните години, може би и кога јас нема да бидам градоначалник, да го сватат посериозно сите повикани и да учествуваат. Ако локалната самоуправа одделе 4 милиона денари за организација на оваа манифестација, добро е уште 4 да одделат и тие. Така што со 100.000 евра и нешто над 100.000 евра, мислам дека Дејвид Гета е неодмилив и е многу достижен за Кавадарци. Овака мора да се задоволиме со тоа што го нуди балканската сцена и да им понудиме на граѓаните и на цела Македонија тоа што можеме да го понудиме. Како и да е, ова е уште еден обид во обидите и на винарниците и на сите други чинители во обидот да продадат едно шише повеќе, да се рекламираат малку повеќе. 20 делегации имаме од побратимски градови широм Балканот сега. Се сеќавам една година дојде делегација од пријателски град од Полска. Верувајте, тие мака мачеа да го затворат багажникот од виното кој што го купија во винарската визба Тиквеш. Значи, тоа е вино кое што навистина е добро, меѓутоа без реклама не вреди ништо. Ние скромно учествувавме во продажбата на виното на Тиквеш и запознавањето на дел од полските граѓани со квалитетот на нашите вина. Така што секоја година идат нови делегации, купуваат вино, пијат вино, дегустираат тука и мислам дека тоа е еден наш скромен придонес кон на оваа гранка која што е втора по значење во Република Македонија, меѓутоа пак ќе кажам, требе во ова приказна да учествуваат многу повеќе винарници. Така, колку поатрактивен музички уметник ќе се донесе, толку повеќе посетеност има и тоа ќе значи повеќе за целата економија на Кавадарци на еден начин. Па ако дојде, еве јас кажав како пример Дејвид Гета, не мора да е Дејвид Гета, седнаш го спомнав и ме поправија дека тој повеќе оди се некој енергетски пиелак наместо со вино.
Меѓутоа, еве, не мора да е Дейвид Гета, Леонард Коен нека биде. Ете, тој е романтичар, или не знам, Брайан Фери, не е недостижен за кавадарци, затоа што кавадарци навистина има пари, винарниците имаат доволно пари да соберат заедно со локалната самоуправа и кавадарци да го има Брайан Фери. Кога луѓето од Солун ќе слушнат дека Брайан Фери е во непосредна близина, верувајте дека ќе дојдат од Солун да се прошетат во кавадарци. Да го видат кавадарци, да пиете од нашето вино, не само од Тиквиш, туку од сите други, да, не знам, го забележат тоа и да повторно се вратат некогаш заради носталгија, да ја раскажат таа приказна таму, да кажат за македонското вино и така да се шири проказна. И пред да ве запрашам кои се вашите очекувања, еве на самиот крај да ги поканиме сите гледачи да дојдат наредниот викенд во Кавадарци. Па секако, мојата традиционална порака е Кавадарци 2, 3 и 4, односно овој петок, сабота и недела ќе биде центар на Македонија. Ги поканувам сите македонци, сите кавадарчани кои што се на привремена работа во Скопје и надвор од Кавадарци, па и на привремена работа надвор од државата, тие добро ја знаат дека мора да се на гроздоберот во Кавадарци, бидејќи го поминуваат и летниот распуст, летниот одмор тука. Меѓутоа би ги сакал да ги поканам и сите оние докаде што стигнува вашиот сигнал да бидат гости во Кавадарци. Сигурен се дека еднаш кога ќе дојдат, ќе се вратат повторно во Кавадарци. Така. И јас ви благодарам многу на гостувањето, да се надеваме дека временските услови ќе бидат во прилог, бидејќи тоа во голема мера придонесува за успешна реализација на манифестацијата. Благодарам и на вас, се надевам дека Господ ќе биде со нас овој пат. Така. Почитувани гледачи, во продолжение ќе ги погледнеме вестите.